Familijarni klanovi od socijaldemokratske odsuju se na platen spisok na неколку државни институции, а дел од нив демонстрираат и невидена дрскост, рекоа денеска на пресконференција од ВМРО ДПМН Штип. Советникот кој се обрати на пресконференцијата во одбрана на довчерашниот командир на територијалната противпожарна единица, всушност има добиено тендер во градинката каде директорува жената на командирот. Истиот советник не само што зема паушали од општината и добива државни тендери, туку и е наплатен список во најплатената државна компанија МЕПСО. Најгласната советничка на СДСМ пак веќе известно време е вработена во централен регистар, а благодарение на неа по државна капа е низиниот сопруг. Нова реагира од Социјалдемократскиот сојуз. За време на 11 годишното владење на ДПМН, Јорданов и дел од неговиот кабинет успеаја да се вдомат во удобните фотели во управата за јавни приходи, општината, јавните предпријатии, училишта и градинки. Оние кои тогаш не успеаја да се вдомат, сега ги полнат институциите на локално ниво. Не постои советник од редовите на ДПМН кој не е под државни јасли, а нивните роднини и пријатели се дел од управните и надзорните одбори кои добија задача да донесуваат незаконски решенија со една цел – спроведување на партиски реваншизам кон неистомислениците.